Луксузните автомобили беа распродадени во Русија во последниве месеци како дел од настојувањата на богатите Руси да ги претворат рублите кои обезвреднуваат во нешто конкретно. Сергеј Мордовин, менаџер за продажба во салонот на Ламборџини во Москва, вели: Поскольку цены были зафиксированы в рублях, Сите автомобили чија цена беше во рубли се продадоа од нашиот салон за две недели. Немаме веќе автомобили. Нашите снабдувачи не ни доставуваат нови, бидејќи не можат да ја утврдат цената поради нејасниот курс на рублјата. Цените на автомобилите во Русија поради курсот на рублјата се менуваат толку бргу што некои производители целосно ја прекинаа испораката. Automotive market is going to experience very hard times in 2015. Пазарот на автомобили го очекуваат тешки времиња во оваа година. Многу компании кои работат како дилери ќе банкротираат поради курсните разлики, а во нашиот бизнис се потребни многу пари, вели Сергеј Солоченко, директор за развој на една компанија за автомобили. Се очекуваше Русија да го превземе приматот од Германија како најголем пазар за автомобили во оваа декада. Но со ниските цени на нафтата и санкциите на Западот против Русија, кои се притисок врз руската економија, тешко дека тоа ќе се случи во блиска иднина.